Во излагањето за овој закон со кој се реорганизираат министерствата, Мицкоски побара поддршка од сите пратеници. Образложи дека ова ќе значи реформско менување на целата влада и нормално функционирање на владиниот состав. Тој ги посочи сите измени на министерствата, дел ќе бидат реорганизирани, дел нови, а голем дел од агенциите ќе се укинат, бидејќи ќе преминат во министерствата. Реорганизација во која што делот министерствата ќе бидат нови, а агенциите практично кои што досега постоеа ќе бидат укинати, дел од министерствата ќе бидат прегрупирани, односно ќе бидат пренесени дел од надлежностите од едно во друго министерство, се со цел да бидат спроведени реформите кои што ги има за цел новата влада, но истовремено и да одговориме на потребите на граѓаните. Опозицијата гласаше против овој закон и поднесе предлог тој да се повлече од седницата, но нивниот предлог не беше усвоен. Оливер Спасовски од СДСМ рече дека не може ваков системски закон да се носи по скратена постапка. Сметаме дека системски закон да се носи по скратена постапка не е дозволено, посебно закон кој што уредува зголемување на бројот на министерства, агенции и така натаму, и мислам дека нема ниту проценка на влијањето на регулативата од тоа нешто што е кажано. Јас не навлегувам во аргументите, предлогот, легитимноста и така натаму, меѓутоа апсолутно овде станува збор за еден сложен и обемен закон што Блерин Беџети од Европскиот фронт со забелешка дека мнозинството нема легитимитет да предлага системски закон. Nuk do të cilët në mënyrë të njashtë, pasi që nga organizimi organeve shtetërore, do të kemë të mira apo mapsim qytetarët e këti vendi të gjitha përkatësive etnike, pa të dhe përkatësive etnike. Pra ndaj, mendoj se me një proces të dialogimit, pasi që këto organe janë shërbim të qytetarëve, Реакција имаше и од Левица, откаде рекоа дека тие ќе го поддржат законот доколку се изгласа една изборна единица. Нашата поддршка за оваа реорганизација ќе се поврзе со тоа дека ние бараме за ВМРО-ДПМНЕ и мнозинството денес да го добие, да ја добие нашата поддршка и нашите 6 гласови, итно и веднаш да се донесат измени со кои би се вовела една изборна единица. Предлогот за реорганизација ќе значи дека Министерството за труд и социјална политика се реформира во Министерство за социјална политика, демографија и млади, што значи дека Агенцијата за млади и спорт ќе биде укината, а ќе се формира ново Министерство за спорт. Ресорот труд ќе оди во Министерството за економија, ново Министерство ќе има за енергетика, рударство и минерални суровини, а секторот туризам влегува во Министерството за култура. Ке се воведе и ново Министерство за дигитална трансформација, а за администрација ќе биде посебно Министерство.